Фреквентна и опасна за сообраќај. Булеварот Гоце Делчев во Штип е сообраќајница со многу сообраќајни незгоди. Досега на улицата што е излез од градот згаснаа повеќе човечки животи. Небезбедна е, брзо се вози, велат граѓаните, барајќи начин улицата да стане побезбедна за сообраќај и за сите учесници. Улицата стварно е многу фреквентна, или сигнализација, значи, да се постави, или некои други мерки да се преземат. Има доста сообраќајки, има жртви и за тоа институциите треба да си преземат соодветни мерки. Значи, напоменав, тоа е со сигнализација или така наречените, да, кружен тек да се, да, со кружниот тек ќе се намалат сообраќајите. Општина Штип на една од трите крстосници на оваа сообраќајница ќе гради кружен тек. Откако се направи кружен тек на улицата Партизанска, која исто така важеше за црна точка во градот, се намалија сообраќајките. Од Општина Штип за ова информираат. Изработен е проект за изградба на кружен тек на крстосницата кај поранешна Алумина, кај населбата Пребег, како дел од проектот Обиколница, но не е исклучена можноста и за дополнително сообраќајно решение за оваа улица. Во страотни сообраќајки на булеварот Гоце Делчев досега згаснаа многу млади животи. Последната жртва е 21-годишна девојка. На мостот загина таксист. Во една ноќ згаснаа два животи. Момче и девојка со возилото излетаа од патот. Граѓаните бараат поголема безбедност, надлежните се на потег.